Sam go videl sa Petri. Mi se posmrnula. Me praša, da li imam drva. Sakaš da gojedeš magareta? E, nema. Dojdi ako smeš. Uspjela da go spasi magareta. Spuštajte. Si se pribra kutra, tako je Petra. Tebe ti ostaje amanet. Ako se vrati Petra, živ i zdrav, ti da se griži za neko. Bog da je prosti, neću im neki je spomenut. Striko? Da. Ti reče da kak je ni raskažeš za tvoj život. Zašto živeš sam u planinu? Zašto? Petre. Evo Petre, neka mi raskaže, to je znaje. Zašto jas? Zato što ja čitaše s krišom tetradkata. Petre, hajde, čitaj. Koga izlegov od zatvor, prvata misla mi beše da si go odzemam životot. Su takvo rešenje jedan den otidov na mjestoto na nesrećata. Thank you.
решен да се убиам. Ја избрав реката. Ни водата како да не ме сакаше. Ако да бев преголем грешник, ако го не му е дозволено да умре. Бев изудрен, премален, докато ми течеше крв. Една огромна разекотина од челото до окото. Ми создаваше остра болка. Едва гледа, а може би длабоко во мене навладуваше нагонот да продолжам да живеам. Долго талкав кре реката. Најпосле одлучив да појдам во планините и никогаш веќе да не се појавам пред луѓето. Прегладнет, преплашен, без сили. Тоа што ја познава природата, дивите билки и печурките, ми ја овозможија да преживеам. Талкајки низ планината, веќе на работ на силите, кога мислев дека сум изгубен, еден ден пред стемнување, барајќи за солниште, за да ја поминам ноќта, во далечината слушна флавеш на кучиња. Кој си ти? Никој. Никој. Да не си разбойник, крадец? Да не те гонат? Па на што личиш, човече? Околу ти е за никаде. Кој те суреди овак? Никој. Никој се изгуби во планината. Ајде. Ајде, кај мене до бачилото. Ајде, полека, полека. На овчарот му ја раскажав својата судбина и му кажав за решеноста никогаш повеќе да не се вратам меѓу луѓето. Слушај, синко, секому судбината му нанела некој тежок удар, ама пак треба да се живее.
Zato ti posjedi ovdje, zazdravi pa vrati se. Drugo čare nema. Da se vratim. To je takva rana na duši, to ne. Nikakvo vraćanje. Ranite, teško se zalečuvat. Evi, ja se živijam so taga, so spomeni. Mi umreja ženata i jedni od sin, a drugi od sin zaka nekajde po svetu. I mi se javi so pismo jednaž po godinata, a vo posledno vreme se poredko. Me zaboravi. Samo ovcite i kućinjata mi se uteh. Društvo. Star smo veke. Na zimu ki se priberam selo. Nemam sili da talkam po ridištama. Ki ih prodadam ovcite. Pa ako ima Gospod i ako ima vek, ki poživijam ušte nekoja godina mi. Доста е за вечерва. Хајде, Стојанче, ставете од пуканките. Новогодишна вечер или што е, а? Хајде. Јас век испеков компир, а ви спремам изненадување. Сакам да ја слушнам приказната до крај. Босилка заспа. Сакаше да не спие цела ноќ, да ја дочека новата година. Петре, хајде, продолжи. Има уште време до полноч. Хајде, Петре. До пред зимата останав со овчата. Ми помогав околу овците. Научив многу од него. Мудар беше старецот. Замина пред снегот. Ме молеше да појдам со него. Јас се уште бев решен никогаш повеќе да не се вратам меѓу луѓето. Последен пак ти велам, дојди со мене. Зимово ќе биде тешка. Од вај ќе можеш да преживееш. Ако се премислиш, патот за село сум ти го покажал. Кај мене можеш да останеш колко што сакаш. Останувам овде. Ајди. Ајди. Па, која сакаш така, така нека биде. Господ нека ти ја напомош. Еве ти ги оставам ова кучкава и овие две-три кози. Чувај ги од волците. А ти како знаеш? Така. Ајде. Ајде, Марко. Живеа снег, вјулици, волци. Трлото не беше најдобро заштитено. Самотијата беше ужасна.
Да не беше кучката и козите, немаше да ја дочекам пролета. За пролети да изградам живеалиште. Ја одбрав долината, во која често со овчарот ги пасевме овците. Штом се стопија снеговите, започнав со работа. Неколку пати доаѓаше овчарот и помагаше во работата. Донесе се што ми треба. Магаре, кошница со пчели, семиња. Кучата ја градев до есента. Случило со стариот овчар. Не се појави следната пролет. Помина овчар одовде и ми кажа дека умрел. Не му му должен што преживеав. А ние тебе, стрико? Што е сега, што му е? Болчко! Надо. Да, смрзната и преплашена. Каква е убава. Залутала, некако се изгубила од мајката. Добро е. Добро што ја прибрав ти, неко волците би изеле. Подарок за Боселка за нова година. Петре, однеси ја кај козите, хајде. Утре ќе ја видиме, хајде. Анѓе, хајде да ги пробаме колачите. Тоа ќе дојде пролета, е, тогаш ќе видиме. Сега да си ја честитаме новата година, да си посакаме нешто добро. Сигурно е веќе полноќ. Петре, машки! Така. Ви посакувам добро здравје и првиот пролетен ден да се вратите в село. А ти, стрико, да оздравеш и да дојдеш со нас. И да не оздраве, ќе го земеме. Ќе го качеме на магаре и право в село. Сигурно дека ќе го земеме. А, полека! Важно е вие да стигнете дома. А за мене не знам. Половината и нозете. Секогаш кога ќе видам змија, ќе отепам. Не е вино на таа
змиите не треба да се тепаат, тие се дел од природата. Каснуваат само кога ќе се загрозени. А сега ајде да спи. Ајде, Петре. Петре! Добар ден, учител. Добар ден. Изутрина, кога заминува во шумат, те остави вкачен на покривот. Тука те наоѓа. Да го прикрпам покривот да не се сруши. Залудно. Не можеме да ги најдеме децата. Цела есен, зима помина. Ги има однесено реката или ги крие некој вир? Тоа што не ги најдовме во реката, тоа ми дава надеж. Не може да исчезнат без трага. Избегала, така и дошло. Сакала да потрча по ридот, ќе се врати. Не викав, не сакаше да се врати. Ќе се врати. Се врати, не отишла далеко. Цела зима беше со тебе, се навикне и... Затоа мора да се врати. Дојде известување од општината. Децата Стојанчо Стојановски, Петре Најдовски, Анѓа Трајковска и Босилка Петковска, сите од село Живно, пред 6 месеци на ден 30 август 1960 година, се изгубија во пределот на истото село. Постои основано сумневање дека се удавиле во реката Црна. До денес, 14 март 1961 година, и покрај сите напори и потрага од страна на местното население, службените органи, граѓани, младинци и екипи на специализираните служби за спасување, не е пронајдена никаква трага, ниту пак некој има дадено било каква информација за горе споменатите деца. Службено се прогласуваат за исчезнати. Потрагата од страна на службените лица се прекинува. Е, не може тоа така, учителе. Ние ќе ги бараме децата. Живи или мртви? Треба да се направи помен црква. Каков помен? Какво раздавање за душа? Треба в
crkva, da se pomolime da se vratat živi. Ние ќе продолжиме да ги бараме. Не можела земјата да се отвори и да ги голне. Пролет е веќе. Тие си имаат засолнато некаде. Ја имаат преживеано зимата. Нема надеж. Жал ме од. И да се откинале некаде во далеката. Како ќе преживеат луѓе? Страшна зима беше. Само дето си. Ајде излегувајте. Доволно ловивте. Има за ручек. Стрико рече да не фаќаме повеќе отколку што ни треба. Почека да извадиме уште некоја. Рекичево е полно со риби. Уште некој ден ќе се збогуваме со него. Стрико рече да се подготвиме за заминување. Јуди ме, ајде ти! Комолско е со магарето! Желаните ќе се вратиме по другите! Босилче, хајде оди да си играш малку на двора. Наскоро ќе биде време за ручек и ќе си дојдат Стојанче, Анѓа, Петре. Хајде, хајде, Босилче. Ја супер да си играм овде. А ти? Што пишуваш таму? Пишувам за лековите билки, за цветиње, за се оно што го видов и научив овде во планината. Но ти си за сега се уште мала и нема да го разбереш тоа. Има време. Стрико е многу дажен кога зборуваме за одењето. Тој вели дека нема да дојде со нас. А што ќе прави сам? Мора да дојде. Ќе живее кај мене. Нему му должиме што сме живи. Родителите, а и сите селани ќе му бидат благодарни. Ајде доста ловевте риби. Треба да ги спржам за ручек. Уште некој да извадиме. Уште пет, важи? Ајде, Нешто мирис. Босилке, земи го бардето и стигнуваме. Брзо, брзо!